Hello. Добър ден. My name is Don Miller. Моето име е Доналд Милер. I'm from the United States of America, И аз съм от Съединените американски държави. but I'm not there very often. Ali tamo ne sam толкова често. I travel the world doing two things: Пътувам по светът, работейки две работи. teaching preventive medicine, Учейки превентивна медицина and if you get sick, teaching alternative medicine. и ако сте болни, учам алтернативна медицина. That's why I'm in Macedonia right now. Затоа съм и сега во Македонија. And if you choose, И ако одлучите, this can be the first day of the rest of your lives. ова може да биде вашиот прв ден од остатокот од вашиот живот. We're going to give you some good material to build a foundation. Ние ќе ви дадеме добар материјал на кој што можете да ја градите вашата основа. I assume you're in a building right now. Се надевам дека вие сега се наоѓате во некоја зграда. And I sure you pray you have a good, strong foundation for your house. И се надевам дека се молите дека имате добра основа за вашиот дом. But let's look at another foundation. Али ајде да погледнеме една друга основа, еден темел. Now, there's one building famous in the world for its bad foundation. Постои една позната зграда во светот по своја лоша основа. It's called the Leaning Tower of Pisa. Тоа е кривата кула во Пиза. They began building it in the year 1173. Почната е да се гради во 1173 година. They completed it in 1350. Завршена е во 1350 година. So the question stands, Се поставува прашање: when did it start to lean? кога почнува да се накривува? Yeah, it started to lean in 1178. Почнува да се накривува од 1178 година. 5 years after they began. Само 5 години откако е почната да се гради. They took that many years to build it because they're trying to keep it from falling over. Почна да затоа им зедело толку време за да ја градат, затоа што почнало веќе да паѓа. I'm sure you're glad that's not your house. Се надевам дека тоа не се случува и со вашиот дом. But we have two houses. Али ние имаме два дома. The one we live in Едниот е во кој што живееме and the one we are. и едниот е оној кој што сме. This is a house. Ова е куќа. It's everything you are is in this house. Она што сте се е во вас. And we are building the foundation every day on that house. И ние ја градиме основата на овој наш дом. It's critically important how well the child's foundation is built. Многу е важно како ќе изградите основата на вашето дете. Here's a child who's got a pretty good foundation material. Ова е дете кој што има добар материјал за добра основа. And I love watermelon. Јас ги сакам лубениците. It's a whole food, it's plant-based. Ова е цела храна која што е база. But most children are growing up with different foundation material. Али поголем дел од децата одат со други материјали за својата основа. In America we call it junk food. Во Америка ние го викаме ѓубре храна. I might call it foundation poison. Јас го нарекувам тоа отровна основа. So I told you I teach alternative medicine. Ви кажав дека учам алтернативна медицина. If you have a disease, we find out how to treat it with something other than drugs. Ако сте болни, ние бараме начин да го третираме тоа не со лекови, него со нешто друго. Here's a big question for you. Еве едно големо прашање за вас. How many known diseases are there? Колку постоечки болести се познати денес? Well, they've come up with 100,000 different names for diseases. Дојдено е до нека цифра од 100,000 разни болести со име. We don't have time to discuss that many diseases. Ние немаме толку време да размислуваме и разговараме за секоја една од овие. If I spent one day for each one of those diseases, ако потрошам само еден ден на секоја од овие болести, and I worked 6 days a week, и работам 6 дена во седмица, it would take me 320 years to cover all the diseases that we already know we have. ќе ми земе 320 години за да ги покријам сите овие болести кои што сега ги знаеме.
I don't have that much time. Јас немам толку време. But there's something else we could be looking at. Али постои нешто друго што ние можеме да погледнеме. Perfect health. Совршено здравје. How many types of perfect health are there? Колку типови на совршено здравје постојат? One. Само едно. Now, I could study that every day. Јас тоа можам да го почнам секој ден отново. Matter of fact, I've made it a lifetime practice to study health. Јас у суштина почнав да го практикувам здравјето. If I make myself healthy, ако себе си се правам да бидам здрав, which is what we're going to be talking about during this series, тоа е она за што ќе зборуваме во текот на оваа серија, I don't have to worry about getting sick. Не морам да се грижам дали ќе бидам болен. So, as we begin, let's define what a disease is. Ајде сега ако почнуваме да дефинираме што е болест. You will not find a better definition than this definition right here. Нема да најдете подобро дефиниција од ова која што е сега имате овде. Okay? Болест е обид да телото се ослободи од организам од последици кои се резултат на кршење на законот на здравјето. The violation of the laws of health. Значи насилство над законот на здравјето. What are those laws? Зашто се тие закони? That's what we're going to be talking about. За тоа ние сега ќе зборуваме. And they're simple laws. За едноставни закони. Follow these laws. Пратете ги овие закони. You don't have to get sick. И вие не мора да бидете болни. Now, how do you know if you are sick? Како знаете дека сте болни? Well, we have things called symptoms. Имаме симптоми. Okay? Is the symptom a disease? Дали симптомот е болест? No. Не. It's just something telling you that you have a sickness in your body. Тоа е нешто што ни кажува дека постои болест во нашето тело. You violated the law of health. Вие вршите насилство над законот на здравјето. And now the body is trying to expel the effects of your violation. И телото сака да го исфрли тоа насилство кое што вие го правите. Is a sneeze a disease? Дали кивањето е болест? No, it's not a disease. Не, тоа не е болест. We get something in our nose, in our sinus passages. Некои патници во воздухот влегуваат во нашиот нос. The body's irritated by it. И телото е изиритирано од ова. So it sends a signal to your diaphragm. И тоа праќа сигнал до вашата диафрагма. And you sneeze it out. И вие го искивате тоа надвор. That's the way we were made. Така сме ние создадени. There it goes. Еве го, гледат. Right? How about pain? Што е со болката? Is pain a disease? Дали болката е болест? We treat it like a disease. Ние, нажалост, го третираме како болест. You feel pain? Вие чувствувате болка? You get a painkiller. И вие добивате лекови против болка. How would you like to live in a world without pain? Дали би сакале да живеете во свет без болка? You can do this. Можете тоа да го направите. Get diabetic neuropathy. Земете диабетска неуропатија. You will feel no pain. Вие нема да чувствувате никаква болка. Or even more so, get leprosy. Или уште полошо, разболете се со лепра. They can't feel pain. Тие не можат да чувствуваат болка. They would give anything to be able to feel that signal that tissue is being damaged. Тие би дале се само да го имаат тој сигнал каде што телото или кожата би можела да даде тој сигнал за болка. That's what disease is. That's what pain is. Тоа е таа болест, тоа е болка. Now, if you saw me walking around today, ако ме гледате денеска дека одам тука некаде, you would notice I limp. Вие ќе приметите дека малку накривувам. I broke my foot a month ago. Пред месец дена го скрши своето стопало. I didn't know it was broken until a few days ago. И не сум знаел дека е скршено до пред неколку дена. But you know what? Али знаете што? It's been talking to me for a month. Али тоа ми зборува скоро месец дена. Saying, take it easy. Ми вели полека. Now, if I could not feel it, ако јас не можам тоа да го чувствувам, and I went running up a hill, и почнав да трчам по ридот, it would make it worse and worse. ќе се случува се полошо и полошо. Pain is not a disease. Болката не е болест. How about coughing?
А што е со кашлањето? Oh, we sit there and think that's a disease. Ние велиме па тоа е болест. So we take a cough suppressant. И зимаме нешто против кашлицата. No. What a cough is something's irritating the lungs. А у суштина кашлањето е нешто што ги иритира нашите бели дробови. So a signal goes down to your diaphragm. Сигналот оди до вашата диафрагма. And it flexes and it expels. Ја подбочува и изфрлува. But I've noticed something in the time I've been in Macedonia. Приметив нешто за ова време додека сум во Македонија. And really many countries. А и во многу други земји. The number one cause of coughing. Причината број 1 за кашлањето is a voluntary irritation of the lungs. Слободно иритирање на нашите бели дробови. Tobacco. А тоа е цигарата. In whichever form you get it. Во било каков облик да ја зимате. But now we think we have outsmarted the tobacco industry. А ние мислиме дека сме ја надмудриле индустријата на производство на цигарите. So now we're vaping. И затоа сега чадиме. Some of the same poisons. На некој начин истите отрови. The addictive nicotine. А тоа е адикцијата на никотинот. Why do we think we have to do this? Зашто мислиме дека ова треба да го правиме? Doesn't look cool. Не изгледа баш cool. And no one wants to be around that cloud that you're putting out of your head. Никој не сака да биде во близина на тој облак од чад кој што го правите околу вашата глава. Okay. Now, there's another we've been through this thing called COVID. Сите ние поминавме низ овој COVID. I was thankful when I finally got it. Јас сум благодарен што конечно го имав. Now, if you remember some of the talking heads in the last couple of years. Ако ги гледате насловите кои што се случува во последните неколку години. Oh, we got to protect our old people. Каде што се вели дека ние треба да ги заштитиме сите луѓе. I think people over 60. Нарочно луѓето над 60 години. First one in lines to get their inoculation. Тие се кои што треба да застанат први во линијата за вакцинирање. I'm 75. Јас имам 75 години. I have not received the vaccine. Јас не сум ја примил вакцината. And I got the COVID. И се разболев од COVID. But since I take care of myself, али бидејќи се грижам за самиот себе си, yeah, I had a fever for a couple of days. Имав температура неколку дена. Terrible sore throat. Имав ужасна болка на грлето. A little cough. Малце кашлање. But all the time this is going on. Али сето ова продолжува понатаму. My immune system is making antibodies. Мојот имун систем произведува антитела. Now what's an antibody? А што се тоа антитела? It's a weapon. Тоа е оружје That only has one target. кое има само една цел. So here comes this coronavirus. Еве ја доаѓа коронавируса. The body has looked it over, the immune system looked it over. Имуниот систем ја разгледува од сите страни. Makes a special weapon. Прави посебно оружје that attaches to just that one virus. За да се залепи за тој вирус. And it takes it out. И го изфрлува надвор. Every virus you get in your body. Секој вирус кој што ќе влезе во вашето тело. Your immune system will do that. Вашиот имун систем тоа ќе го направи повторно. When it wins the war, кога ќе победи, кога ќе освои оваа војна, the plans for that antibody тоа што е засадено во вашето тело are given to what we call the memory T cells. Тоа е она што ние го нарекуваме Т келија која што меморизира. So the next time you're exposed to the same virus, и следен пат кога ќе бидете изложени на истиот вирус, immediately your body's producing antibodies. И веднаш вашето тело произведува антитела. But if you remember this whole COVID thing, али ако памтите сите овие COVID работи, the first symptom првиот симптом was a fever. Е температурата. Okay? Now, what did they want you to do with that fever? Што тие сака да вие направите со таа температура? Bring it down. Да ја спуштите долу. Worst thing in the world you can do. А тоа е нешто најлошото што можете да го направите. A fever is not a disease.
температурата не е болест. It's a symptom. Тоа е симптом. Fever is a friend. Температурата е всушност наш пријател. It is a part of the immune response. Тоа е дел од одговорот на вашиот имунитет. So we get this virus into our body. Ке дојде тој вирус во вашето тело. It sends a message to the helper T cells. И праќа порака до вашето келии, до вашите келии. And it will go up there, the helper T will go up to the hypothalamus. А тие хиперкелии ќе одат до хипоталамусот. Right there in the middle of the brain. Токму таму во средината на вашиот мозок. It says we have been invaded by viruses. Ќе рече дека ние сме во инвазија од страна на вируси. What does the immune system want? Што е тоа што имуниот систем сака? It wants a bigger white blood cell response. Сака поголем одговор на белите крвни келии. Now that's up to the hypothalamus. Тоа е она што хипоталамусот го работи. So it produces a hormone Тој произведува еден хормон which turns the body temperature up, кој што ја крeva температурата на телото, which causes white blood cells to increase. Што од друга страна прави да се зголеми бројот на белите крвни зрнца. That's the way it's supposed to work. Тоа е начинот на кој што тоа треба да работи. And there goes the viruses. И тогаш вирусот ќе се замине. But they say, take something to bring your temperature down. Али тие велат земете нешто за да ја спуштите температурата. What does that do? Што е тоа што тоа прави? You're taking an aspirin. Ако земете аспирин, I suspect almost every home has a bottle of aspirin in their house. Предпоставувам дека секој еден дом има кутија со аспирин. I would not take an aspirin. Јас не би зел аспирин. It's basically a poison. Во основа тоа е отров. Okay, so what does the aspirin do? Што е тоа што аспиринот го работи? It poisons the hypothalamus. Го затровува хипоталамусот. Now we can no longer control the temperature. Така да ние повеќе не може да ја контролираме температурата. Temperature goes down. Температурата оди надолу. White blood cell count decreases. И тогаш белите крвни келии се намалуваат. And what happens next? И што се случува следно? Viruses proliferate. Вирусот се умножува. That's what happens. Тоа е она што се случува. Let the immune system do its job. Дозволете му на вашиот имун систем да си ја врши својата работа. And during this series, I'll be giving other suggestions for how we can make the immune system strong. Во текот на оваа серија ние ќе кажеме како да го подобриме и да го зајакнеме нашиот имунолошки систем. So let's say you feel a symptom that you're going to be sick. Ајде да кажеме дека почувствувате симптом кој што ви кажува дека ќе бидете болни. If I get a sore throat, Ако имам болка во грлото, I know I'm going to be sick the next day знам дека следниот ден ќе бидам болен. because something has gotten into me. Значи дека нешто влегло во мене. I've got to act right away. Значи морам да делувам веднаш. So here's what you do when you feel your symptom. Еве што ќе направите ако го почувствувате овој симптом. Maybe you got a low grade fever. Може би имате мала температура. Maybe you got a stuffy nose. Може би ви тече носот. Whatever your signal is, Било кој да е сигнал, drink a glass of water. земете една чаша вода. Every 10 minutes for 1 hour. На секој 10 минути во период од 1 саат. Now what's that doing? Што е тоа што тоа го прави? It's hydrating the body, Го хидрира вашето тело, but it's also flushing your body systems. али исто така го испира вашиот систем на телото. Believe me, if you drink a glass of water every 10 minutes for an hour, Верувајте ми, ако пиете на секој 10 минути вода во период од 1 час, you'll go to the toilet 2 or 3 times. вие ќе идете на мала нужда 2 или 3 пати. So don't do it before you get on a bus, okay? Али немојте ова да го правите пред да одите во автобус. But between the glasses of water, Али помеѓу 2 чаши на вода, go outside. излезете надвор. Take 40 to 50 deep breaths of air.
Земете 40 до 50 длабоки вдишувања на свеж воздух. Now you are oxygenating your body. На овој начин вие го оксидирате вашето тело. The body needs more oxygen than we normally give it. Нашето тело има потреба за кислород повеќе него што му го даваме. Now I'm not saying do 40 and 50 between each glass of water. Не велам помеѓу секоја чашка да зимате 40 до 50 дишувања. You would pass out. Вие ќе се онесвестите. It's 40 to 50 throughout the hour. 40 до 50 во период од 1 час. And if you got fresh air outside, do it outside. И ако имате свеж воздух надвор, правете го тоа надвор. If you do these two things, А ако ги правите овие две работи, let me add another one. ајде да ви додадам уште едно. No sugar. Никако шеќер. That kills your immune system. Тоа го убива вашиот имунолошки систем. Do those three things. Правете ги овие три работи. Your sickness probably will not develop. Веројатно вашата болест не може да се развие. Okay. Now, I'm a naturopath. Јас сум натуропатар. So let's say somebody is sick. Ајде да кажеме дека некој е болен. They go to a doctor. Оди до доктор. Say, doctor, what can I do for whatever the problem is? И докторот праша што можам да направам за проблемот кој што е постоечки. Well, they'll come up with some medication. И тој доаѓа до некои медикаменти. And I'm not against medications. И јас не сум против медикаментите. If it's a life and death situation, Ако е тоа животно прашање, I'll take the medication. ќе ги земам медикаментите. But this say the person comes to me. Али ајде да кажам дека ова личност ќе дојде кај мене. Now, I know what's in their mind. Јас знам што е во нејзиниот ум. They want a quick fix. Тие сакаат брзо оправување. What herb can I take Која билка треба да ја земам to take care of my problem? за да го решам мојот проблем? That's not the way it works. Али тоа не е начинот на кој што работи. It's a whole program. Тоа е цел еден програм. Here's the problem. Еве го и проблемот. I say they've got Babylonian minds. Јас велам дека тие имаат вавилонски ум. Basically, our medical system is an ancient system. У суштина нашиот медицински систем е древен систем. I realize our modern medicine is based on Greek mythology, Greek thinking. Јас знам дека кај нас е базирано се на грчко размислување. But before Greece you had Medo-Persia, before Medo-Persia you had Babylon. Али помеѓу Медоперсија и Грција и Грција е Вавилон. Okay, we need to learn how to take care of ourselves. Ние треба да научиме како да се грижиме за нас. So we defined disease. Ние ја дефинираме болеста. Now we got 3 steps we need to take. И имаме 3 чекори кои што треба да ги преземеме. First step. Првиот чекор. Find out what I did wrong. Што е тоа што сум го направил погрешно? Okay. Here's 2 pictures. Тука постојат 2 слики. Child smoking a cigarette. Дете кое што пуши цигара. Okay. What might be the effect of that someday down in the future? Која може да биде последицата во иднина? Well, you've seen many people with diseases because of smoking. Вие можете да видите многу болести кои што се причинител цигарите, A пушењето. child growing up on junk food. Дете кое што јади храна, ѓубре храна. What might be the effect someday down the line? Која може да биде последицата во идно време? Obesity. Дебелина. Yeah, that's a bad problem. Тоа е лош проблем. So we figure out what we're doing wrong. Ние треба да видиме што правиме лошо. Second step. Втор чекор. Нездрави услови би требало да се променат и лошите навики да се исправат. Yeah, if you're doing something wrong, ако знаете дека правите нешто лошо, drinking the wrong thing, пиете нешто што не е во ред, the world's most psychoactive drug, може би некоја активна дрога, психички која делува, caffeine, кафеин, quit drinking it. Drink something like we're supposed to drink, like water. оставете го тоа и почнете да пиете вода. You eating the wrong things, Ако јадете погрешни работи, quit eating the wrong things, start eating the right things. престанете да јадете лоши работи и почнете да јадете
прави работи. You may not know the difference between the right things and the wrong things. Може би не знаете кои се тоа исправни, а кои се погрешни. That's what this series is all about. И токму за тоа станува збор во оваа наша серија. If you're doing the wrong things, И ако правите лоши работи, start doing the right things. почнете да правите добри, исправни работи. And then there's the third step. И еве го третиот чекор. We allow nature to assist ourselves in restoring health. Ние и дозволуваме на природата да не асистира во обновувањето на нашето здравје. That is nature, Тоа е природа, not pharmaceuticals. а не фармацеутиката. We got to get outside of our Babylonian minds. Ние мораме да излеземе од тој наш вавилонски ум. Let's say somebody gets a headache. Ајде да кажеме дека некој има главоболка. Any one of you, what would you probably do? Било кој од вас, што би направиле? You take some type of a chemical analgesic. Ќе земете некој тип на аналгетици кои што ќе ви помогнат. I had a patient one time Имав во едно време еден пациент taking 32 medications a day. Кој што взимал 32 различни таблети во еден ден. She had many problems. Таа имала многу проблеми. So I took her list of problems Ја зедов листата на нејзините проблеми and her list of medications, и листата на нејзините медикаменти made a chart. и направив рубрика. All right? She had high blood pressure, Има висок крвен притисок. for which her doctors had prescribed a blood pressure medication. За тоа докторот ти препишал таблети за висок крвен притисок. Then I looked at the main side effects of that medication. И погледнав кои се тие непожелни ефекти од тие медикаменти. We have a big thick book that tells you every medication with every side effect. Имаме една голема дебела книга која што ни кажува за сите медикаменти кои што имаат лоши последици. Well, the medication made her tired all the time. Овие нејзини медикаменти ја прават да е нон-стоп уморна. So the doctors gave her medication for that. И затоа докторот ти дал исто еден друг лек. Looked up the major side effect. Ги погледнавме кои се тие негови непосакани ефекти. She get agitated sometimes, Иритирана станува поради тоа. for which they gave her another medication. И сега и дава друг лек за тоа. Looked up the major side effect. Ги гледаме повторно во тие непосаканите ефекти. Do you notice what was happening? И гледате што се случува. For every problem she had, За секој еден проблем кој што го имала, she took a medication, таа зима лекови. and the side effect was one of her problems. Непосаканите ефекти се еден од низините проблеми. In one day, Во еден ден, she went from 32 medications кога користела 32 лека, to 4 medications. слезе на 4. You cannot stop all medications cold turkey. Значи Right не away. можете да ги сопрете сите лекови наеднаш. At the end of 3 weeks, И во период од 3 седмици, off of all medications, скоро сите лекови, walking 10 kilometers a day, движејќи се 10 километри во еден ден, not one physical problem left. остана само еден физички проблем. All we did was change her lifestyle. А сето тоа го постигнавме со промената на животниот стил. What's the best treatment for any chronic disease? Кој е најдобриот третман за хроничните болести? This is an important point you got to get. Ова е најдобриот момент кој што можете да го земете. Start practicing the prevention. Почнете да практикувате превенција. I mean, if you had a leaky sink, Ако имате миелник кој што тече, water all over the floor, имате вода секаде на вашиот под, 2 choices. постојат два избори. You can get a mop and keep mopping it up, Може би ќе мопирате нон-стоп, or you can call a repairman. или ќе го повикате мајсторот да го поправи тоа. Medications don't fix the problem. Лековите не го решаваат проблемот. They just cover the symptoms. Тие само ги покриваат симптомите. So, this was your first step into tomorrow. Ова е првиот чекор во утрешниот ден. Your tomorrow can be a whole lot better than today was. Утрешниот ден може да биде многу подобар него што е денес. We're going to have a whole series on this very subject.
ние ќе имаме една цела серија на оваа тема. What's the subject? А која е темата? Your foundation. Вашата основа. Build it strong, Градете ја јака. and you will not come down with the diseases that are killing millions of people around the world every year. И нема да дојдете со болести кои што убиваат по светот милиони луѓе.